100 нови канти за отпадоци од денес поставува јавното претпријатие ИСАР во повеќе штипски населби. Започнавме, значи, со поставување на едносмерната улица. Денес сме на улица Сутиска. Ќе продолжиме во Сењакот, Леваците, Деснаците, ќе го покриеме цело маало со кантички за отпад. Еден апел до граѓаните, значи, да го фрлаат ѓубрето во кантичките, да не ги уништуваат вие кантички, бидејќи развиените општини имаат не затоа што се богати, туку што знаат да чуваат. Освен од ИСАР, во редовната грижа за хигиената во градот беа вклучени и средношколци. Во соработка со Средното електроучилиште Коле Нехтерин направивме, значи, 100 канти. Материјалот го купивме ние во целост, лимениот материјал, изработката е на учениците во училиштето. Она што ИСАР го прави за граѓаните треба да се чува, потенцираат штипјани. Овај директор у ИСАР многу успеа да направи. Само народо и ние сме лоши што треба да чуваме. Ние старите нема, младите кршат, намерно ги кршат. А што му фале кантата, на пример, стое тамо, те ќе си фрлеш ѓубре. Убаво е тоа, убаво. Да не се фрла по земјата, секој ако држи чисто, за сите ќе ни биде чисто. Освен нови канти за отпадоци, во наредниот период ќе се набават и нови контејнери, кои исто така ќе бидат поставени на различни локации во повеќе штипски населби.